Só ensina e sempre a tudo. Amém. Rozľúbeným Krista Boga, bratia i sestry, poste včerajšnjo den, v kojoj što Svetata Crkva Božja si spomnuvaše na jedno od najvozljubenite svetila nezine, sveti od otec Nikolaj, arhijepiskop od Mir Likijski, čudotvorec. Dneska Svetata Crkva Božja go praznuva i go slavi golemo to i nezaodno svetilo na hristijanstvo to od zapadnite predeli, svetio Amvrosij, vladika na gradot Milano, nekogaš poznat pod imetom Mediolan. Sveti Amvrosij spored mnogo nešta je podrug vo se od sveti Nikolaj, no nam ne nije celta da pravime nekakva komparacija među njih dvajcata, toku da se nadovrzime na ona što včera kažuvajki go za sveti Nikolaj, ke bide sega pak interesno za sveti Amvrosij na kratko se razbiva. Vidiki sveti Amvrosij je čovjek što poteknuva od plemsko, aristokratsko semistvo od Milano, njegovite roditelji živeli v Mešovi brak. Tatko mu bil visok funkcioner na togašno to rimsko opštestvo, bil upravnik na dve golemi zapadni provinciji, Galija i Španija, denješna Francija i Španija. A majka mu bila izvonredno blagočestiva i dlavoko pobožna Hristija. Tatko to bil paganin, a majka ta Hristija. Vo takva jedna atmosfera malečki od Amvrosij rasta. No, se razbira kako i sekade i kako što je prirodno i normalno, majkite ji vospituvat djeca. Poradi što majkata na sveti Amvrosij so mlekoto, so koja što go hranila, mu go prenesla i Hrista Gospoda i verata Hristom. I sami od Amvrosij bio nevjerojatno mudar, seriozen, glavokoumen, zdravoumen čovjek i odlično obrazovan. Poradi što ušte bo mladite godini bio postaven za upravnik na provincijata či glaven grate Milan, Mediolan. Či čovjek so bleskava opšteno-politička karijera pred sebe si. No se ušte nekasten, videti, tradicijata što je vospostavena su svetio car Konstantin, prvi od hristijanski imperator, da se odlaga krštevanje to do posljednike dni od ovo zemlje od život, za da se upokoji čovjek od kako ke se krsti bez nikakvog greha. Spase. Ta tradicija se razbira, je mnogo pogrešna i crkvata Božja ne ja prifati. Svetata crkva insistira čovjeku da se krsti vednaš posle rajanja, to ne pred osmijot den, tuku od osmijot den natak. Pred osmijot den treba da se krsta dečinja tako što ima, pošto se soočuva
teški bolesti, poradi što postoji opasnost da go izgube život. Sveti Avrosij Milanski bio to što rekovme deka je во неговиот роден град се упокоил епископот, требало да се избира нов владика. Се појавиле многу фракции, повеќе кандидати. И Свети Амбросий во функција на обштественик и најодговорен за животот во таа област, за мирот, за редот и поредокот во Миланската област, дошол на изборот на нов владика со намера да го чува и да го воспостави преку потребниот мир, да не дојде до скандали, до недоразбирања, па и до физички пресметки, не дај Боже. И тогаш се случи големо чудо запаметено од сите поколенија христијани. Едно малечко бебче држано во раката на мајката своја, гласно пред сите присутни извикало: «Амвросий е епископот!» Еве, гледайте како Господ го избрал човекот кој што вопшто не немал никакви планови, никаква намера да биде тоа во црква. Но бил одлично воспитан и образован во христијанската вера и теологија. После ова чудо народот не се двоумел, знаел кој е епископот на нивниот град. А Амвросий морал по брза постапка да се крсти и да ги прими сите други пониски свештени чинови за најпосле да биде хиротонисан за епископ на Медиолан. Владиката и светиот отец на црквата Амвросий е плодотворен теолог на црквата. Има напишано десетици, десетици тома теолошки расправи на различни теми. Разборува за неговото образование, пишувал на латински јазик. Но така што се потпирал врз искуството и знаењето на источните свети отци, особено му биле мили светите кападокиски отци Василий Григорий и вториот Григорий, како и свети Атанаси Велики. Поради што во теологијата свети Амвросий е беспрекорно православен мислител. Беспрекорно православен. Ние православните пове најмногу го знаеме по неговата чудесна химна «Тебе Бога хвали», со која што се завршува секој Богу угоден собир и состанок на сите можни нивоа. Јасно е дека за свети Амвросий можеме многу да кажуваме, а јас ви кажав само толку колку што се надевам дека ќе ве предизвикам и ќе ве инспирирам да посакате да го прочитате неговото обширно житие. Денешното свето евангелие не соочува со духовни, морални и социјални состојби во кои што човекот живе откако го има. Да се подсетиме за што стана збор во денешната евангелска перикопа. 10 лепрозни го сочекаа Христа Господа и гласно вика и 10-те по Христа, барајќи од Него да ги излеку. Христос, како некој кој што се знае за секого,
nego odbinivniot povik. Та зар некого го одбил? Па и нашите повици, тој никогаш нема да ги одбие. Ако се од срце кажа, кажа. Но во ова евангелско четиво дознаваме дека не секогаш нашите повици се чисти и искрени. Чисто и искрено упатени до него, до Христа. Еве зошто. Христос, откако го чу нивното запомагање, ги упати во централниот храм да се сретнат со нивните свештеници. Лепрозната болест, знаете, е опасна болест, а е инфективна, заразна болест. И тешко излечлива, може би неизлечлива, затоа нашите доктори, фармацевти можат да кажат повеќе од мене, а дека е опасна и дека ја има и денеска, тоа го знаеме сите. На пат спрема свештениците, тие се излекувале од својата лепра. Еден од десетте станал целосно свесен за излекувањето и во него се родило чувство на благодарност и должност да се врати назад и да му заблагодари на Христа Господа за излекување. И така постапи. Кога дошол кај Христос, да му ги каже зборовите на благодарност, Евхаристија, Христос го прашал, та не бевте ли десетми, каде се другите дели? Другите девет, браќа и сестри мои, биле членови на избраниот еврејски народ. А овој десеттиот бил единствено десетте што не му припаѓал на тој народ, туку бил другородец. Тој бил самарјанин. И гледајте, само тој дојде и му заблагодари на Христа. Христос го отпушти со зборовите, дека неговото покаяние е вистинско и неговото духовно расположение, расположението што го чува и негува во срцето е автентично. И го потврди неговото излекување. Другите сметајте, дека го искористиле наивниот Христос, си отишле дом, заборавајки дека после излекувањето можело да ги снајде уште пострашна пројава на болест, како казна за нивното лукавство. Но таа казна не е казната што Христос им ја дава, туку само казна. Само казна, лукавите, одбегнувајте ги стапиците така што другите ги туркаат во нив, на крајот завршуваат во најголемата, најстрашната и неизлезна стапица, што таткото на лукавштината им ја подготвува на луѓе. Гледајте, мили мои, колку треба да сме искрени, чисти по срце, вистински добри, отворени за Бога и за луѓе.
Ono što za luge to ne, to ne može ni za Boga da bude. I obratno, ono što za Boga to ne, ne može da bude i za luge. Znači, iskreni. Bogradenje to, evangelski odnosi so Boga i so luge to, a potom, od takvi od načina gradenje na odnos kon Boga i kon bližnji od, zavisi i odnos od što go gradime kon sebe samite. Tada ne ispadne, neka lažajki i drugite, sebe samite sme se prevarile poveke od koliko druga. I obično taka biva. Ima jedan kup narodni pogovorki, pošto ja potvrduva evangelska ta vistina zapišana po denešnjata evangelska perikopa. Amin. Za mnogo.